Со почетокот на пролетта започнува и сезоната на зелените салати и на малата специфична ротвица, која за многумина е многу неодолива. Толку мала, а исполнета со изобилство од витамини и минерали. Токму затоа ретко кој роквица не пробал и не знае за нејзиниот специфичен вкус. Тие што имаат слаб имунитет, се користи за салата и така. Има витамин С. Има витамин С, витамин Б. Добра, многу добра. Но како ротквицата се произведува и која е нејзината корисност? Роквичките се убави, тие со витамини, имат С витамин, Д витамин, Б витамин, значи содржат повише од пет-шест витамини уни. Цената е три топчиња 20 динара од семе, од семе. А она расте негде за два месеци, излезе топче. Инаку, ротквицата доаѓа од Средна Азија и е позната уште пред 1000 години. Оттогаш досега е незаменлив дел од зелените салати. Таа е многу здрава и полезна, полна со витамини и минерали, но исто така од неа има многу придобивки за кои луѓето не се ни свесни. Роквицата има значајна улога за кардиоваскуларниот систем, помага при намалување на болката при остеоартрит, добра е за здравјето на кожата и секако има антиканцерогено дејство, односно го намалува ризикот од канцерогени болести. Освен ротквицата која ја има во изобилство, штипскиот пазар беше исполнет со многу свежи намирници, а најпродаваните производи напладне ги имаа по следниве цени: кромит 40, компир 40, цвекло 40 денари за килограм, марула 25 и зелка 50 денари за парче, домат 70 и банана 70 денари за килограм, портокал 35, јаболка 40 и лимон 50 денари за килограм.